Цела пандемија изминативе 2 години немаше толку влијание колку овие 2 месеци. Случувањата во Украина. Мевмет Джемаиловски, собственик на фабрика за месо, вели дека енормното зголемување на цените на сите енергенси како резултат на војната во Украина им создава проблеми во секојдневното работење. Повеќе од 60 до 70% и се зголемени цените од добавувачите до нас. Па ние мораме да ги качуваме цените во зависност од увозните цени. Тоа значи не само многу поголеми трошоци, туку и пораст на цената на крајните производи. Примањата наши се толку мали да тешко можат луѓето да се одлучат за да купуваат, веќе месото станува луксус. Со проблеми се соочуваат и производителите на производи од челик. Велат дека металната индустрија репроматеријалите за 90% од производството ги набавува од Украина и Русија. Па последиците веќе одма втората недела се почувствуваа, бидејќи нашиот производ се произведува од отпадно железо, репроматеријалот е отпадно железо. Одма на светските пазари цената на железото драстично порасна. Во моментов, например, ако бил во тој момент беше 15-14 денари отпадно железо, во моментот е 35 денари отпадно железо и веќе и го нема. Го нема затоа што компаниите кои што работат со лимови и профили не можат да набавуваат од Украина. Дополнителен проблем представува и состојбата во која се наоѓа челичарницата Азовстал во Мариупол. Па таа е една од најголемите челичари во Европа и негде трета, четврта во светов. И незиното не функционира и не уште допрва ние како регион и Европа ќе го осетит тоа дека лимовите, металнава индустрија голем удар ќе имат при набавка на тој производ. Поповски се надева дека што побрзо ќе почнат да функционираат другите канали за набавка на овие материјали. Бидејќи Кина е една од главните играчи во светот за таа работа, Кина кода го бойкотират европскиот пазар. Кода такво е нашето мислење, кода ги имат скратено сите тие производи кои што се битни за металнава индустрија. Во меѓувреме, дел од компаниите затвараат, некои го намалуваат бројот на вработени или го ставаат на стендбај целото свое работење, бидејќи не можеле да ги покријат загубите, велат нашите соговорници. Дополнително, и цената на храната за животни на светските берзи е тројно зголемена. Од Охрид, за Гласот на Америка, Мики Трајковски.